Здружението за промоција на последното македонско кралство Персеида денеска во Битола златни медали со ликот на последниот македонски крал Персеј и благодарници им врачи на претставниците на виножите од Грција, на ОМО Илинден Пирин од Бугарија, на заедницата на Македонците од Албанија и на професорката Ангелина Маркус за заслуги во афирмирањето на македонизмот во неговиот историски и културен континуитет. Деметрија, царот македонски, имал своја ковачница во Пелагонија, имал свои пари и кога пред 10 години ја најдоа таква една пара, златна, убава, прекрасна, како што се најубави од сите македонски пари, парите на Персеј. Тамо е напишана нашата историја и тамо е запишано нашето име. Еве сега на самите медали од Персеј Македонон пишува. Ова битолско здружение се залага за проучување на настаните и личностите од античкиот период, за откривање на археолошкото наоѓалиште Персеида близу битолското село Црнобуки, а пред 4 месеци на гробот на Персеј во Абруцо, Италија, поставена е плоча на македонски јазик.